Христијан Мицкоски и Виктор Орбан договориле специјална соработка помеѓу Македонија и Унгарија на повеќе полиња, а особено во економијата. Во име на таа соработка договоривме дека веднаш сега одговорните лица, Министерствата за финансии на двете влади, да отпочнат процес во кој што унгарската влада ќе ѝ позаеми на македонската влада сума од 500 милиони евра. Кои се условите? А тоа се камата од 3,25%, 3 години грејс период и 12 години рок на отплата, што ќе рече вкупно 15 години. Имајќи предвид дека воспоставуваме специјална економска соработка, тоа ќе подразбира дека и во иднина, кога ќе има потреба од такво нешто, ќе можеме повторно да се обратиме до нашиот специјален економски партнер, а тоа е унгарската влада, и да побараме поддршка дополнително што ќе е потребно за македонската економија. Која е насоката на овие 500 милиони евра? 250 милиони евра директно поддршка за македонската економија под истите услови. 3,25% камата, 3 години грејс период, 12 години рок на отплата или вкупно 15 години, македонската економија ќе добие услови кои што досега не можела да ги добие на економскиот и на финансискиот пазар, а 250 милиони евра ќе бидат наменети за капитални проекти кои што ќе бидат изведени во општините и ќе бидат исклучиво наменети за потребите на граѓаните. На овој кредит, кој ВМРО-ДПМНЕ го најавуваат како економски двигател, реагираа од Социјалдемократскиот сојуз. Конечно е јасно зошто Мицкоски и неговите соработници секој викенд беа во Будимпешта на консултации кај азилантот Груевски. Специјалната економска соработка со Унгарија е во насока на презадолжување и политичко заложништво на нашата држава кон друга држава. Прашуваме, каква е улогата на Груевски во оваа сделка? Се вели во реакцијата на социјалдемократите. На ова прашање стигна реакција и од Груевски. Последното соопштение е толку тупо и неинвентивно смислено што мора да го издиктирал Заев по телефон како лидер во сенка од некоја плажа од Грција или базен во луксузен хотел од Дубаи, додека неговите пулини во партијата јавно се навредуваат за поразот, плашејќи се гласно да кажат дека мисијата црпната од нивата ги закопа на 18 пратеници да го делат третото место во парламентот. Реагираше меѓу останатото Груевски.